магарешка кашлица, кокошкино слепило, кравјо лудило, свински грип, птичји грип, овчи сипаници, мајмунски симпаници. Што е бе следно? Ало, телешка треска, зајачка тахикардија, студена муда од лабуда, ова болестиве од животни што ни се лепат као мени у кафана да гледаш. Само што нели менито е на Светската здравствена организација. За оваа сезона ќе ве молам дајте ми мачја мигрена со папагалска и холалија као дресинг. Со оглед на тоа дека не третираат као говеда, мора да не плашат со вакви глупости, нели? Ако тезата што ни ја продаваа беше дека некој кинес лапнал лилјак и така се разболел од ковид, се поставува прашањето кој е нултиот пациент што му го опнал на мајмунот па фатил сипаници. И уште тезата дека највеќе луѓе се заразиле на некаква геј забава. Кога нема кого да обвинат, најлесно е да кажат дека пештирите се криви. И после Сашо е хомофоб, ги мразело братните, а овие што пробуваат да ве обвинат дека сте прошириле зараза низ цела планета, тие се окей за вас, така? Јасно ви проблемот. Само не ми е јасно колку ќе обвинат ако се појави епидемија на слонски заушки. Веројатно тогаш ескимите ќе ги обвинат. Се е логично кога СЗО е во прашање. И како ќе носиме маски без затолкави уши за да не се заразиме? И брис од дуво ќе ни земаат. Чути, уствари, боле од дуво да ни земат него од гс као на кинезине што им зимаа. Тоа е малку непријатно, имаш тегоби кои ти обрцне тоа. А и логично е дека вирусите се незгодни суштества и може да избегаат од лабораторија. Не бегаат 100 години, али кога ќе почнат да бегаат, од 2019 сега бегаат по принципот како први така други. И ќе си бегаат у наредниве 10 години. Ако Путин не замаа сите со нуклеарки, па некако вирусиве да ги потамани со нас. Шо знае бе вирус шо е прувета? Дечкото му се искачало малце да прошета на воздух и си рекол, чуј, малце ќе излезам, па ќе ја напуштам лабораторија, па светот и животот е и надвор од лабораторија, не е само внатре. Јоп, патот под нозе. Јеби го, од сега ќе викаме глуп си ко вирус, не знаеш кај одиш. Државата, тоа е, тој, ова на сите треба да ни е јасно. Таче е ставен тука само за спотер како премиер. Така е бе, и ми ја нудевме цела рака овие 20 години, а тие ни ја одгризаа главата. Замислете, сега ДУИ со СДСМ сакаат да го казнуваат секој од нас што негативно ќе се изрази за нив. И во затвор ќе оди дури. Абе Енвер Хоџи и Тодор Живков да не ве праеле бе, ало, тоа ви е желба? Дај бе кажете чија идеја е предлог законот кривично да гоните секој што ќе каже негативен збор за вас? Дај открите му идентитет да знаеме кој е мега имбецилот во вашите редови. Толку сте исплашени што мисли народот за вас, Епа треба да бидете. Оти ништо добро не направивте за 5 години владење. Компир, тиква, нула. Само пустош оставивте зад вас. Библиска наезда на скакулци ќе направи помалку штета од вас бе. И сега за овие мои настапи ќе ме гоните ретроградно или од донесување на законот па натаму? Колку од нас планирате да поапсите првиот ден? Еј, каков резил сте бе! Абе, ќурка кога ве води не ме чуди бе, мисири едни. Маричич, ти добар си? Како велиш ти? Шо има ние да се мешаме кога е загрозено нашето малцинство во Бугарија? Па тоа не е граѓански, така? Па Путин не е Дилајла ко тебе бе. Јави се на преглед са бај дека лекар. Лек нема да најде за тебе, ама барем диагноза се надевам ке ти постави. Готови сте на наредните избори. Ве чека дебакал поголем од локалните. Пренесете му го ова на ќурка, да не га и никаква надеж. Вие сте минато свршено за оваа земја и никогаш повеќе власт нема да добиете. Никогаш. Ви тврдам, отврдо да не станете. Државата, тоа е, ДУИ, ова на сите треба да ни е јасно.
Таче е ставен тука само за спотер како премиер. Така е бе, им ја нудевме цела рака овие 20 години, а тие ни ја одгризаа главата. Замислете, сега ДУИ со СДСМ сакаат да го казнуваат секој од нас што негативно ќе се изрази за нив. И во затвор ќе оди дури. Абе Енвер Хоџи и Тодор Живков да не ве праеле бе, ало, тоа ви е желба? Дај бе кажете чија идеја е предлог законот кривично да гоните секој што ќе каже негативен збор за вас? Дај открите му идентитет да знаеме кој е мега имбецилот во вашите редови. Толку сте исплашени што мисли народот за вас, а? Епа треба да бидете. Оти ништо добро не направивте за 5 години владење. Компир, тиква, нула. Само пустош оставивте зад вас. Библиска наезда на скакулци ќе направи помалку штета од вас бе. И сега за овие мои настапи ќе ме гоните ретроградно или од донесување на законот па натаму? А? Колку од нас планирате да поапсите првиот ден? Еј, каков резил сте бе! Абе, ќурка кога ве води и не ме чуди бе, мисири едни. Маричич, ти добар си? А? Како велиш ти? Шо има ние да се мешаме кога е загрозено нашето малцинство во Бугарија? Па тоа не е граѓански така. Епа Путин не е Дилајла ко тебе бе. Јави се на преглед са бај дека лекар. Лек нема да најде за тебе, ама барем диагноза се надевам ке ти постави. Готови сте на наредните избори. Ве чека дебакал поголем од локалните. Пренесете му го на ќурка, да не га и никаква надеж. Вие сте минато свршено за оваа земја и никогаш повеќе власт нема да добиете. Никогаш. Ви тврдам, од тврдо да не станете.